Денеска територијалната противпожарна единица од Кочани го прославија Денот на пожарникарите, 20 мај. Со мала свеченост и коктел беше одбележан овој ден, кој за нив е од големо значење. На свеченоста присуствуваа претставници од полициската станица Кочани, претставници од Општа болница и здравствен дом од Кочани, секретарот на Општина Кочани и дел од вработените во територијалната противпожарна единица. На сите пожарникари да и го честитам, да и потсакам што помалку активности, што помалку работа, бидејќи знаеме кога се мирни они, значи не се дешаваат лоши работи, меѓутоа во колку ги има, сепак успешна работа. Командирот на противпожарната единица Дејан Арсов ја оценува изминатата година како успешна и со помал број интервенции за разлика од претходните. Како најголема акција за спасување од пожар, тој ја издвојува пожарената конфекција во индустрискиот дел од градот. Ако направиме едно резиме помеѓу двата празника од минатата година до денес, територијалната противпожарна единица може да кажеме дека имаше доста работа, значи околу 184 интервенции, 127 се интервенции на отворен простор со некаде околу 170 хектари зафатена површина. 21 е техничка интервенција и 36 се интервенции на објекти. Можеби така од поспецифичните што можеме да ги издвоиме интервенцијата што имаше територијалната противпожарна единица на објектот во индустриска зона, конфекцијата Колор Д, каде што поприлично доста материјална штета е направено од опожарувањето. Меѓутоа, самата оваа интервенција пак отвори една друга дилема, едно друго прашање, колкава е исправноста на хидрантската мрежа во општината и колку ние како противпожарна единица сме подготвени или можеме да ги користиме хидрантите што постојат во рамките на индустриската зона, поготово на објектите што се наоѓаат таму, имајќи во предвид фактот дека доста голем дел од индустриските објекти ги поседуваат хидрантите, меѓутоа не се приклучени на водоводната мрежа, што дополнително ја отежнува ситуацијата во смисла дека и кога имаме потреба не можеме да ги искористиме поради недоволниот проток на вода. Денешниот празник еве го прославуваме заедно сите вработените во територијалната противпожарна единица, а овде се исто така присутни и колегите што се веќе заминати во пензија. Меѓутоа би можел да кажам дека во овие изминати неколку дена сме пак вклучени во една друга активност, имајќи во предвид ситуацијата во нашето соседство, територијалната противпожарна единица е вклучена и во рамките на прибирањето и организирањето на превоз за сета она роба или што ќе бидат производи што ќе бидат донирани од страна на граѓаните, а кои што понатаму ќе биде проследена како хуманитарна помош до настраданите во поплавите во Србија и во Босна и Херцеговина. Пожарникарите, меѓу другото, рекоа дека и понатаму ќе продолжат да им служат на граѓаните и секогаш навремено ќе си ги извршуваат обврските и ќе интервенираат на местата каде што најмногу е потребно.